Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Канал 77. Добро дојавте во редовното издание емисијата Стадион, заедно со Парадокс. Продолжуваме со парадоксите и корупцијата. Ова сабота ги побаравме во финансирањето на политичките партии, трошењето на јавните буџети на државата и пред се на општините за купување на клонетост од локалните и регионалните медиуми. Скандалозните владини реклами кои ги заробија и државата и медиумите ги направија приврзоци на силната пропагандна машинерија или усти на владата, како што пишуваше често во извештаите од Брисел, Берлин и Вашингтон. Владиното рекламирање беше укинато со препорака, но и со законска забрана до сите државни и јавни институции да планираат пари за медиумите. Кучињата, пардон, владата силае, а институциите и функционерите во локалните самоуправи најчесто си тераат по старо и си изнаоѓаат креативни решенија како да го заобиколат законот и како да го продолжат бракот и љубовта со локалните и регионалните медиуми. Решенија, чија што креација за секој правник почетник е сомнителна, можеби и криминогена. Финансирањето на политичките партии и изборни кампањи во сите анализи за младата независна македонска држава беа посочувани како главен извор на клиентелизам. Со бизнисмени, службеници, професори, судии, обвинители, новинари, обични партиски членови, симпатизери и граѓани. Како главен извор на корупција, ќе промени ли нешто новиот модел во кој главна улога има државниот буџет? Буџетот на овие избори за реклами во медиумите ќе издвои вкупно 3 милиони и 600 илјади евра. Партиите си донесува изборен законник со кој, без да ги прашаат медиумите, им ги утврдија цените. 1 евро и 83 секунди кај телевизиите и 0,66 евра кај радијата по секунда. Медиумите се бунтуваат и бараат пазарни слободни цени, а Сдруженијето на новинарите во овој модел гледа нов начин на корумпирање и бара укинување на плаќањето од државата на партиските желби и клиенти, па и укинување на политичката пропаганда. За се тоа, во денешното издание на Стадион ке зборуваме со нашите гости, Боријан Гюзелов, политиколог, а подоцна ке дојди председателот на Државната изборна комисија, Оливер Дерковски. Имаме и други гости телефонски, а имаме и сторија наша истражувачка во Парадокс од колешката Весна Крстева. На почетокот, добар ден, добро утро за Боријан Гюзелов. Добро утро. Квин Мери, Лондон. Да. Зошто се фокусира Гюзелов на корупцијата, на клиентелизмот? Тоа е најлесно, во Македонија го има во изобилство, па има многу материјали, или друга беше причината? Па и најлесно и најболно. Значи, ја почнав да студирам европски студии со идеја дека пристапувањето на Македонија кон Европската Унија ќе влие позитивно на општата свест во општеството, на политичките текови и така натаму. Тоа беше пред една десетина години. И кон крајот на тие магистерски студии сватив дека клучниот проблем на не само на македонското општество, него воопшто на постсоциалистичките општества е корупцијата сватена во својата најширока форма како нееднаков третман на луѓето. Па така во многу посткомунистички општества, вклучувајќи ја и Македонија, корупцијата ја гледаме како правило на игра каде што и како стратегија за преживување понекогаш, особено кај луѓето кои немаат друг тип на извори на привилегии. Што сакам да кажам? Например, има луѓе кои се релативно добро вмрежени во општеството, кои не мора да плаќаат мито кога одат на доктор, бидејќи го познаваат лекарот или имаат некој кој го познава лекарот. Но најголем дел од луѓето во Македонија не ги познаваат лекарите и тие се приморани или да платат,
или нема да ја добијат услугата така како што треба. И сега само илустративно ги спомнав лекарите и здравството, тоа го има во многу други сектори и тоа, за жал, стана не само нешто што е исклучок од правилото, значи начин менталитет веќе на живеење. Веќе станува правило на игра, начин на кој ако не го правите тоа, вие се лишувате од можноста да добиете одредена пристојна услуга од државните или јавните институции. Да. И сега во таа најширока дефиниција за корупција, јас се пронајдов многу и решив, ајде, викам, ќе продолжам во таа насока. И понатаму работев и анализирав клиентелизам, тоа што денеска ќе дискутираме, а во моментов анализирам неформални влијанија во македонското правосудство, кои се исто така поврзани со оваа. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Поздрав до слушателите на канал 77 и од Скопското студио. Поздрав до колегата Столен Алмов. Во врска со иве темата која што истражувавме за ова издание на стадион, државни пари за медиумски обстанок или медиумски шепот. Проблеми се соочивме вообичаено кога се истражува една ваква тема, па и ова за која што се одлучивме денеска да работиме. Најголем од проблемите стануваше збор кога се соочивме со собирање на податоците од општините, дали имат склучено договори со медиуми или јавни предпријатија, особено по забраната на институциите да склучуваат договори за рекламирање во медиумите. Станува збор за овие проблеми, дефинитивно може да констатираме дека општините, берем дело од нив, не се придржуваат до законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Па така, тимот на канал 77 во изминатите неколку месеци испрати барања до речиси сите општини според законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Дали општините имаат склучено договори со медиуми и јавни предпријатија за 2018 и 2019 година? 21 од општините одбија да ни одговорат. Некои има испратено информации, меѓутоа без суми за склучени договори. А добивме и доста интересни одговори, како што е тој од општина Карпош, дека тоа што го бараме содржало личен податок, чие откривање би значело повреда на лични податоци, повреда на доверливост на даночната постапка и дека информациите би имале штетни последици, слични некои одговори. И покрај тоа што се жалевме и до второстепената комисија, откаде што потврдија дека бараните информации се од јавен карактер, од Општина Карпош не добивме информација. Не само што ние со овакви проблеми се соочуваат и други наши колеги. Например, во историјата презентираме и за истражувањата што нова тема изминативе 3 години ги работел ЗНМ. Со оглед на забраната за рекламирање на институциите во медиумите, што стапи на сила во јануари 2019-та, општините со кои што контактиравме велат дека го почитуваат законот и дека тоа што се прикажува во одговорите се однесува на тие договори склучени во 2018-та и кои што завршуваат во 2019-та. Од Општина Делчево тврда дека немаат склучено договор со ниту еден медиум. Истото го тврдат и од Општина Битола, со тоа што доколку има потребна услуга за огласување, јавни повици или други информации, тоа го прават според законот за јавни набавки. Градоначалникот на Гевгелија не крие дека има склучено договори со медиуми, со образложение како на друг начин ќе ги информира граѓаните за тоа што го работи тој или општината и дека според законот за локална самоуправа тие се должни тоа да го прават со помош на граѓаните. Забраната за рекламирање на општините пак беше голем удар за локалните и регионалните медиуми, па некој од нив бара на иновативен начин да дојдат до државни пари, формирајќи паралелни субјекти, како случајот што го обработуваме во истражувачката сторија.
но државните пари сипак се вратија во медиумите преку финансирањето на медиумските кампањи, но сега тука имаме една друга релација – медиуми партии, затоа што сега партиите одлучуваат каде ќе се рекламираат и каде ќе завршат овие пари. Еве, столе, тоа се проблемите со кои што се случува в додека... Доволно беше за вовето, доволно беше за вовето. Мислам дека треба да ја слушнеме сега целата историја. Так. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Без никакви забелешки со консензус политичките партии преку законски измени се договорија државата да им ги плаќа медиумските кампањи. Процесот започна и повеќе одржани председателски избори. Државата на партиите, т.е. медиумите, им подели 3,75 милиони евра. Медиумите поделија и кулач од 900.000 евра пари за референдумската кампања. За председателската кампања регионалните и локалните медиуми поделија околу половина милион евра. Од тоа, најголема сума добио Хридската ТВМ 100.000 евра и по 50.000 евра телевизија Старот Штип, ТВ Коха од Тетово и ТВ Вис од Струмица. Овие пари на некој начин беа спас за регионалните и локалните медиуми. Со забраната на владините реклами, многу од нив згасна, а оние што го преживеја преодниот период, со измените на изборниот закон, со добиените државни пари, добија ветер во грб и можност за преживување од избори до избори, надополнети со финансиските средства, што во зависност од иновативноста успеваат да ги испумпаат од општините и јавните предпријатија, и покрај забраната за рекламирање. Трошењето на јавни пари во медиумите останува недоречено и нерешено прашање. Со членот 102 од Законот за АВМО, кој порано регулираше информирање на јавноста, а сега забрана за рекламирање, сепак се овозможува евентуална злоупотреба и повторна корупција на медиумите со јавни пари. Подоцна постоичкиот закон за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги се дополни со нов член кој предвидува дека договорите кои општините ги склучиле врз основа начинот 102 од АВМО остануваат во сила се до истекот на нивната важност. Па така, во меѓувреме, користејќи го овој простор, општините имаат потрошено и предвидено трошоци за рекламирање и објавување на соопштенија во медиумите и за тековната 2019 година. Антикорупцијска пак смета дека финансирањето на медиумските кампањи на партиите не е применлив од долгорочен аспект, не само за буџетот, туку и за државата воопшто, бидејќи ваков модел на финансирање нема ниту поразвиените демократски држави. Според Катица Николова, член на оваа комисија, на овој начин е можно политичко влијание врз медиумите, што може да се види и во подоцнежните периоди. Кога приходите на медиумите поредено во 2018 година, во однос на средствата што ги добиле од буџетот за изборите, упатуваат на индиции дека некои медиуми добиле многу повеќе приходи од државата за самите избори во однос на приходите кои што ги остваруваат годишно наназад секоја година. Што значи дека тоа и текако влијае на уредувачката политика и на независното и објективно известување, информирање од страна на медиумите. Вели Николова, државни пари влегуваат само со финансирање на медиумските кампањи за време на избори, а субвенции добиваат само печатените медиуми. Вели во изјава за Канал 77 министерот без ресор задолжен за комуникации, отчетност и транспарентност Роберт Поповски. За состојбите кои патуваат на тоа дека голем број регионални и локални медиуми се уште земаат огромни суми пари од општините и јавните предпријатија, тврди дека тоа не се случува и дека тоа е забрането. Директорот на ЗНМ Драган Секуловски вели дека трета година поред работат на црт анализи за јавните средства од општините и делот од јавните предпријатија во приватните радиодифузери. Од 18 општини колку што се обидовме да ги контактираме, а притоа го користевме законот за слободен пристап на информација од јавен карактер, речи си половина не ни одговорија, а на прашањето колку пари од буџетот на општината е потрошено за разни намени во медиумите и за новинарите во период од јануари 2019 до јуни 2019 година, и второ, колку средства планираат да потрошат општините за иста намена во втората половина за 2019 година. Тие што одговорија, 43 општини, дел од нив не инвестираат воопшто средства во приватните медиуми, а оние што инвестираат, ако се соберат веќе потрошените пари и планираните пари за крајот на годината, доаѓаме до сума од
негде над 400.000 евра. Вели Секуловски, од обштините што доставувале податоци до Сдруженијето, најмногу пари во медиумите во 2019 година има потрошено битова со нешто над 60.000 евра, Сајди Гевгелија со околу 30.000 евра, а Гостивар е на трето место со нешто помалку од 20.000. По околу 10.000 евра во медиумите лани вложиле Куманово, Карпош и Киселавода. Барања за вакви информации до обштините и комуналните јавни предпријатија. Изминатите неколку месеци испраќаше и канал 77. Некои од обштините се уште не доставиле одговор, а дел доставија неподполни информации. Податоци имаат испратено 21 општина и се однесуваат на парите што им се дадени на медиумите за периодот 2018-2019 година. Оно што е карактеристично е тоа што некои медиуми, заобиколувајќи го спорниот член 102 од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, од општините влечат пари на креативен начин преку формирање на паралелни субјекти. Таков е случајот со штипската фирма Amica Group Media, која што има склучен договор со општина Штип, а чии што основач и управител е долгогодишен административен работник на регионалната телевизија Стар. Оваа фирма има склучен договор со општината во износ од 472.000 денари. Собственикот на ТВ Стар, Симо Маријано, вели дека телевизијата во моментов нема склучено договори за информирање со ниту една општина, ниту пак со некоја јавно предпријатие, бидејќи тоа според член 102 од Законот за АВМУ, кој стапи на сила минатата година, било забрането. Меѓутоа, врската што Amica Group Media доаѓа Штип ја има со телевизијата и целата постапка која што го следи процесот на преименување на фирмата и на изината промена на дејност до подпишувањето на договорот, јасно упатува дека оваа регионална телевизија сепак индиректно земала пари од општината и покрај тоа што тоа е забрането. Општина Штип договорот првично го склучува со Amica Group M за период од 1 јануари 2019 до 31 декември 2019 година. Оваа фирма во функција на склучување на овој договор од основна дејност производство на обувки, што е и основна дејност на стемината фирма на собственикот на телевизијата, ја менува дејноста во интернет портали. За по 3 месеци фирмата се преименува во Amica Group Media со дејност телевизиска програми и метување, пошто и општината со анекс договор го продолжува истиот со оваа фирма, сега со ново име. Фирмата е во собственост на вработена во телевизија Стара и седиштето е во зградата каде што е сместена телевизијата, но според она што го истраживме, фирмата нема ниту веб, ниту домен. Низ примерот на овој договор се гледа еден од начините кои што ги прават медиумите, се со цел да се заобиколи забраната од чинот 102, само за да се дојде до општинските пари. Според Димитар Мицев, собственик на регионалната телевизија ТВ ВИС и поранешен председател на Сдруженијето на регионални локални ТВ и радиостаници, медиум Објектив, кога едно јавно предпријатие или општина користи средства за јавно информирање е една работа, но доколку се користат државни пари во било кој облик за политички цели, тоа е друго и не треба да се случува. Ниту еден национален медиум не ги покрива регионалните и локалните проблеми. Затоа сме ние тука. Практично треба да се воспостави систем каде што тој медиум, од каде да добива пари, не смее да не биде критичен кон истите тие кои го финансираат практично, ако има нели услови за критика. Ако некој медиум добива нели повеќе од половината од парите од вкупниот буџет го добива, што всушност е сработено, практично тоа треба да се види во контентите кои тој медиум ги работи. Дали е бил во минатото критичен према тие што го финансирале? Ако нема никаква критика према истиот тој извор, практично нешто не е во ред. Смета Мице, тој објаснува дека во преодниот период некои медиуми обстојува благодарение на тие пари изгасна со згаснувањето на владините пари, додека телевизијата ВИС успеала да обстои затоа што тие средства не биле круцијални за незиниот обстанок. Градоначалникот на општина Гевгелија Сашко Поцко вели дека тој има склучен договор со телевизија Нова за информирање на граѓаните за активностите на локалната самоуправа и покрај тоа што тоа не го дозволува членот 102. Според склучениот договор општината и плаќа на телевизијата по 1 евра месечно за пренесување на седниците на советот и комисиите. Имам обврска спрем за своето работење да ги информирам граѓаните, да работам транспарентно и сето тоа да биде во функција на подобро запознавање на политиките кои ги креирам јас како градоначалник. Како ние тоа би го правиле ако немаме пристап до медиумите и да кога контактираме со граѓаните?
Бијанце. Вили Поцков, дали медиумите со тоа што добиваат пари од општината би требало да информираат поумерено и некритички? Поцков вели дека тоа никогаш не го барал од ниту еден медиум, но сепак тоа зависи од моралната и етичката димензија на двете страни. Во случајот градоначалникот и медиумот, правилата на играта зависи од играчите, вели Поцков. На прашањето до двете најголеми политички партии според кој критериум ги бираат медиумите каде што ќе се рекламираат, одговорија дека тоа го правеле исклучиво според рейтинсите на медиумите, нивната гледаност, слушаност и читаност. Не ги делиме медиумите, ни одговорија од секторот за комуникации на СДСМ. Единствениот критериум кој што се зема во предвид е колку одреден медиум е посетуван, гледан и атрактивен. Одговори на истото прашање генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Игор Јанушев. Сепак останува фактот дека тие медиуми што добиваат најмногу владини пари во изминатите 10 до 15 години повторно се на врвот на листата во изборот на партиите за нивното рекламирање. На крај се сведува на исто со промена на еден детал. Пред мораториумот на владините реклами, само партијата на власт го менаджираше целиот тој процес. Во денешно време, тоа го прават сите партии со консензус. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на Американскиот народ преку Агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски држави.